направив 2-3 експерименти сама дома, сама во мали садови да направам компост, тој бокаши систем, нешто што е. Успеав да одгледам сама и домати на реколта, да кажам, и краставици. И ми текна дека, чекај сега, овој проблем кој што е всушност обштоствен, решението негово може да креира удржлив бизнес. Наместо фрлање, ако се собира, може да креира вредност, пазарна вредност, може да се продаде на пазарот, и при тоа се креираат работни места за маргинализирани луѓе, конкретно самохрани мајки, јас сум од таа група. Затоа што мене конкретно ми беше многу тешко и рековме да направиме некои услови кои што ќе можат жениве да доаѓаат со децата на работа, кои што ќе можат да доаѓаат на работа во флексибилно работно време и така натака. Всушност тоа е единствениот кој што директно загадува околината, а не само естетски, да речеме. Зошто? Заради тоа што при неговото разлагање се испуштаат метан и CO2. Тоа се стакленички гасови кои што директно влијат на климатските промени. Биоотпадот е нешто на кое што подитно треба да му се најде решение, особено во држави и во градови како Македонија, како Скопје, кои што са, не се толку многу развиени. Уште не сме стигнале во степен кога веќе има постојачки решенија, значи сега треба да се креираат и треба да се креираат правилно. Треба да се создадат компостари за третман на сите 40.000 тони биоотпад кои што се создаваат во Скопје годишно. Во овој сега момент во кој што се наоѓаме, јас би ги советувала луѓето да почнат да селектираат за почеток. Да не се обидуваат сами да компостираат, заради тоа што во неконтролиран процес на компостирање повторно се испушта метан и CO2 во атмосферата. Нашата намера идеја, ние веќе имаме набавено една голема компостара со капацитетот 3 тони по шаржа, значи 3 шаржи во денот, 9 тони преработка на 9 тони биоотпад на ден. Имаме идеја и намера да остварима соработка со институциите, особено со општините во градот Скопје, така што во секоја општина ќе има, како да кажам, собирачки пунктови, каде што луѓето што дома го селектираат ќе може да го одлагаат биоотпадот, посебни се надеваме кафеави контейнери како што има во другите градови, кои што потоа ние во соработка со комунална хигиена или било кој вклучен чинител во процесов, би го собирале тој отпад и би го преработувале. Со ова правиме децентрализација на процесот, затоа што е многу важно да се процесира биоотпадот таму каде што се создава.